30 август 2014 година, почитувани гледачи, термин за саботното издание на вестите на КТВ. Советот на општина Неготино синоќ ја одржа 16-та редовна седница. Седницата ја следеше извештај од истата има колешката Миријана Мукаетова. Советниците на општина Неготино на синокешната редовна седница без расправа по предлог на Комисијата за урбанизам, просторно планирање и животна средина ги усвои предлог одлуките за прифаќање на иницијативата за отпочнување на постапка за изменување на детален урбанистички план на дел од урбаните заедници 9.1 и 9.3. Во врска со предлог одлуката за ослободување од плаќање на дел од надоместокот за уредување на градежно земјиште за стамбен објект на градежната парцела број 3, дел од катастарска парцела 11.1128/1, според елаборатот катастарска парцела 11.128/71, катастарска општина Неготино, председателот на Комисијата за урбанизам Николинка Симјановска го изнесе следниот предлог до советниците. Комисијата ја разгледа ова одлука за ослободување од плаќање на дел од надоместок за уредување на градежно земјиште на стамбен објект ГП број 3, дел од КП 11.11128/1, според елаборат КП 11.128/71 КАО Неготино. Ова одлука е на барање на лицето Димитар Јовановиќ од село Пепелиште за ослободување од плаќање на 30% од надоместокот за уредување на градежно земјиште за стамбениот објект. Ова ослободување е поради тоа што во градежната парцела во сопственост на горе наведеното лице е поставена шахта, а минува и главна водоводна линија за населба Саат Кула и фабрика за кабли која што обтоваруваат недвижност. Значи, во член 3 од истата одлука, ослободувањето од член 2 на ова одлука ќе биде одобрено доколку собственикот на градежната парцела даде изјава дека е согласен водоводната линија да не се дислоцира од неговата градежна парцела и во случај на дефект на истата да овозможи непречен пристап за отстранување на дефектот. Во случај собственикот да побара дислокација на водоводната линија, трошоците за дислокација да бидат на негов трошок. Значи, како оваква одлука, Комисијата дава препорака Советот истата да ја усвои. Во продолжение на седницата едногласно и без расправа, советниците ги прифатија предлог одлуките за давање согласност за формирање на паралелки со помал број на ученици и тоа во Средното општинско училиште Кирил и Методи и во двете основни училишта Страшо Пинџур и Гоце Делчев во Неготино, за што образложение пред советниците изнесе советникот за образование Ивица Златковски. И само сакам да пояснам дека малце покасно го добив тој материјал, бидејќи рокот за запишување беше во вторникот, материјалите беа претходно поделени, затоа накнано ви ја доставивме. Значи, подбирани се 11 паралелки, 5 гимназиски, 3 електрострука и 3 од прехранбен техничар. Значи, имаме тука бројот е законски минимум 24, нашите паралелки се околу 20 ученици, намален на наталитетот, но мораме да се фалим дека ова година имаме повеќе околу 20 ученици запишани од претходните години, значи го намалихме тој тренд на осипување на учениците. Меѓутоа, што е тука е, мислам дека треба да му дадеме можност на наредните години да дадем стимул да има што поголем број на ученици. Во согласност со досегашната пракса, советниците ги прифатија и предлог решенијата за доделување еднократна парична помош и финансиска помош на бодибилдинг и фитнес Федерацијата на Македонија, што се однесува до барањето за доделување на стан на улицата Фема Кулаков број 36 на социјално загрозено семејство. Советниците не водеа расправа, туку согласно барањата донесоа одлука административните служби на локалната самоуправа да го упатат барателот да ги достави потребните документи по насока на остварување на нивното барање. Велешкиот Црвен крст го исполни годишниот план за крводарување. Од предвидените 1860 досега во Велес се собрани над 2000 крвни единици. Од Институтот за трансфузиона медицина велат дека според бројот на жители Велес е лидер меѓу градовите по бројот на донирана крв. Општинската организација на Црвениот крст го реализираше годишниот план за крводарување.
по изминати 7 месеци од годината собрани се предвидените 1860 крвни единици. Според секретарот на Велешкиот Црвен крст Миле Маџаров, традиција е велешките крводарители многу порано да го исполнат годишниот план за крводарување. Планот од 1861 крвна единица кој што изнесува треба да се соберат за целата година, ние за 2 крвни единици го имаме натврлено заклучно со месец јули, односно тековниот план е остварен, тековниот за 7 месеца е остварен со 172%. Така да во наредните месеци се што ќе се организира секоја крвна единица ќе значи натврлување на овој план, меѓутоа секако за Велес остварувањето на планот е скромно ангажирање, скромна активност, повеќе години наназад остварувањето за Велес значат околу 200 па и над 200%. И покрај реализацијата на годишните планови за крводарување, од Општинската организација на Црвениот крст велат дека добро е да си има и поголеми залихи со крв. Медицинската наука се развива, па има потреба од оваа течност, вели секретарот Маџаров. Токму поради ова, Црвениот крст прави напори секоја година да го зголемува бројот на нови крводарители. Во последните години работиме на тоа да има поголем број на крводарители, на крвни единици од број на крводарители. Сакам да кажам, значи не сакаме да афирмираме дарување од ист крводарител, ами да го зголемиме бројот на доброволни дарители на крв, бидејќи крводарувањето треба да го сваќаме како граѓанска должност. И во тој смисол, кога би успеале многу повеќе да го зголемуваме бројот, еве само да кажеме еден податок дека ако секој здрав човек, секој граѓанин кој што е здрав и може да дарува крв, ако во својот живот даде 3 пати само крв, тогаш ќе има доволно крвни единици. Интересот за крводарување велешани го покажаа и на последната летна акција. Крв даруваа скоро 300 луѓе. Со оваа бројка Велешкиот Црвен крст по неполни 8 месеци собра над 2000 крвни единици. Од Институтот за трансфузиона медицина велат дека според бројот на жители, Велес е лидер меѓу градовите по бројот на крводарители. Секој месец нашите екипи престојуваат тука и на помали акции. Со полициската станица Велес, со Чашка имавме одамна и секогаш велешани даваат некаде околу 5% од населението во Велес дарува крв, што е над македонскиот просек. Од Општинскиот Црвен крст велат дека секоја година се зголемува бројот на нови крводарители. Така дури 15% од собраната крв во текот на годината е дарувана од млади луѓе. Од понеделник започнува новата учебна година во сите основни и средни училишта во земјава. Училиштата се подготвени за прием на првачињата, но и на останатите ученици. За прв пат првачињата во понеделник ќе се израдуваат на училишното звонче. За нив започнува ново искуство. Училиштата во Кавадарци ќе приредат свечен прием за нив, ќе им посакаат добре дојде и успех во совладувањето на училишните задачи. Од Општинското основно училиште Гоце Делчев Кавадарци најавија дека првиот училишен час за прводеленците ќе започне во 9 часот. Сите првачиња запишани во кавадаречките училишта за успешен старт на учебната година ќе добијат подарок CD со песните од детскиот фестивал Старчиња. И средните училишта се подготвени за прием на учениците и почетокот на новата учебна година. Од гимназијата Добри Даскалов информираа дека за учениците од прва и трета година првиот час започнува од 8 часот, додека за учениците од втора и четврта од 10 часот. Во училиштата ќе бидат превземени засилени превентивни мерки против жолтица. Првиот училишен ден ќе започне со миење на рацете, предавање за лична хигиена, за начинот на пренесување на заразната жолтица, како и за начинот на превенција. На влезот од училиштата ќе треба да има поставено и дезинфициона бариера, односно дел каде учениците ќе треба да ги дезинфицираат обувките пред да влезат во училиштето. Ваквите препораки дојдоа од Министерството за здравство, а од образование рекоа дека доследно ќе се почитуваат. Во Кавадарци во сите основни и средни училишта со редовното реновирање и белење во текот на летото извршена и дезинфекција и дезинсекција. Двете основни училишта и гимназијата во општина Неготино подготвени за првото звонче. Двете основни училишта и средното училиште во општина Неготино подготвени за почетокот на новата школска година. Пред да ги отворат вратите за учениците се средуваат дворовите и училишните простории и се завршија сите санации и реновирања.
Додека учениците одмараа во училиштата се работеше. Генерално двете општински училишта и средното општинско училиште во Неготино преку локалната самоуправа добија помош за стартот на новата училишна година. И двете основни училишта Гоце Делчев и Страшо Пинџур се подготвени за стартот на учебната година. Извршена е санација на подрумските простории, санитарните јазли, заменета е старата со нова инсталација, извршено е молирисувањето на училишните простории, како извршена е деретизација и дезинфекција на сите училишни објекти и ставање во функција на сите компјутери со цел за подобрување и поедноставување на работата на учениците. Во делот на наставата обезбедени се нови учебници за учениците и дневници за наставниците, збогатени се кабинетите со нови средства како и нови дела во училишната библиотека и подрачните училишта кои функционираат во склоп на двете централни училишта се подготвени за работа. Санирани се оштетените водоводни цевки, кровот, исчистени се олуците и оџаците. Во подрачното училиште во село Дисан и подрачното училиште во село Тремник изградени се две нови игралишта. Во текот на годината наставниците со посета на разни обуки и семинари професионално се усовршуваа за поквалитетна настава, за да успеат кај учениците да пројават интерес и поголема мотивација за следење на самата настава. Во средното општинско училиште Свети Кирил и Методи беше спроведено екстерно тестирање на учениците од прва, втора и трета година, државна матура за гимназиско и средно стручно образование, училишна матура за гимназиско образование, завршен испит во 4-годишно стручно и завршен испит во 3-годишно стручно образование. Од страна на градоначалникот на општина Неготино господин Одванчо Апостолов со помош на термоелектраната во Неготино беше извршено припојување на парната инсталација во училиштето, односно се дојде до подобро искористување на топлотната енергија рамномерно секаде низ училиштето. Согласно конкурсот за запишување на ученици во средно образование беше спроведен упис на ученици во прва година во следните струки: гимназиско образование општа и билингвална, електротехничка струка, електротехничар за компјутерска техника и автоматика, електротехничар енергетичар, химиско-технолошка струка, прехранбен техничар, техничар нутриционист, прехранбена струка, преработувач на жито, брашно и шеќер. Одговорните лица од основните и средното општинско училиште на сите ученици им посакуваат среќна и успешна нова учебна година. Во чест на легендата на кавадаречката и македонската рок-н-рол сцена Трајко Каров, вечерва во Кавадарци по трет пат се одржува Так-Так фест. Вечерва градскиот базен во Кавадарци е местото кое ќе ги собере љубителите на рок музиката на едно место. Таму вечерва се одржува третото издание на Так-Так фестот, фестивал што се одржува во чест на Трајко Каров, легендата на кавадаречката и македонската рок-н-рол сцена, човекот на кој рок-н-ролот му беше живот. Тој пред 4 години замина за навек и тоа од неговото омилено место, од големата сцена, седнат за тапаните кои за него беа истото што и рок-н-ролот. Неговиот брат Бубо Каров вели, Трајко е можеби еден од ретките кои свиреа со речиси сите имиња кои што се појавиле на македонската рок сцена, почнувајќи од Трн во око, Битолските, Мадригали, Триангл, Автограм, па се до Студени нозе и неговиот последен проект Багаж. 4 години подоцна идеалот на Трајко Каров, човекот кој не само што со своите песни ја задолжи македонската рок сцена, туку и остави неверојатен број на своји ученици, следбеници и рокери се уште живее. И тоа во моментов преку единствениот демо фестивал во земјата Так-Так фест. На 13 бендови кои во претходните 2 години настапија на фестивалот, годинава ќе им се придружат уште 7 нови, со што ја продолжуваме идеологијата на патронот на фестивалот за промоција на бендовите кои тешко излегуваат од гаража, рекоа организаторите. Вечерва на градскиот базен во рамки на Так-Так фест покрај демобендовите кои ќе се борат за гран при наградата Трајко Каров, која е висина од 30.000 денари, а ја обезбедува семејството Карови. Во ревијалниот дел публиката ќе има можност да ги види и слушне Джоа Бенд, Репортерс, Ептен, Нокаут, DJ Фрик, DJ Лако и најголемиот шоумен во земјава во моментов Сашко Коцев. Синоќа љубителите на театарот имаа можност да ја проследат театарската представа Самоубиство на осаменоста на Штипскиот театар во режија на Александар Мирошниченко од Украина. Гостувањето на Штипскиот театар во Кавадарци со представата Самоубиство на осаменоста, директен повод да разговараме со господинот Рајче Кацаров, раководител на театарот при Центарот за култура на градот Штип. За каков театарски проект станува збор? Кажете ли нешто повеќе? Самоубиство на осаменоста е проект, театарска представа, работена по текст на Неда Неждана.
авторка украинска од Украина, а истиот го режира Олександра Мирошиченко, исто така режисер од Украина. Инаку тие се и авторката на текстот, како и режисерот, се познати уметници во Украина. Едниот работат во театарот Мист, само по себе театарот Мист значи театар Мост, и нивната основна цел, меѓу другото, нивна цел е да воспоставуваат мост помеѓу културите, како што е сега воспоставен мостот помеѓу Македонија и Украина. Значи, ова представа е работена пред 2 години и се уште е на репертуарот на Штипскиот театар. Инаку е представа која што само по себе зборува за осаменоста на човекот во денешни услови на живење, но и за средствата со кои што се користат медиумите, со кои што се користат одредени институции на системот за реализирање на некои своји задачи. Представата е загадочна до самиот крај. Не го открива всушност решението на она што на крајот се дава како порака. Затоа е убаво да се гледа, затоа е убаво да се остане со представата и со действието, бидејќи сама по себе публиката станува дел од она што на сцената се поставува како проблем или од она што од сцената го добиваме како шифра. Што значи тоа? Тоа значи дека ние со ова представа се наоѓаме во една ситуација која што бара од нас публиката да бидеме дел од истата заради решавање на шифрата и проблемот, пораката која што само по себе представата ни го носи. Представата е современ текст. Во текстот пред се станува збор за една осамена личност, која што доаѓа до една таква духовна расположба и истата ја доведува до суицид. Но во спречувањето на суицидот, да се направи суицидот, го прави еден човек кој што на крајот се открива дека всушност е дел од едно реалити шоу. Значи, една стварност која што завршува на многу непријатен, можеби нехуман начин, но сепак ќе видите дека љубовта и убавината победува. Значи, она што сепак е наше, топло, чувствата, желбата да се биде со некого, желбата да се барат партнер, победува и ја доведува приказната, може би на некој начин луѓето можат и да го тоа протолкот како со среќен крај. На крајот од вестите и прогнозата за времето. Утре предпладне ќе биде претежно сончево и топло, попладне нестабилно со врнежи од дожд и грмежи. Температурата до 34 степен, УВ индекс 5. Со информацијата за времето го завршуваме ова издание на вестите. Благодарам за вниманието и секој добро со нашата програма.